Филипче и Заеви се во милионска врска во фирми од Петрич, преку Струмица до Скопје, откриваат на прес од ВМРО-ДПМНЕ. Се започнува од тоа што Венко Филипче избегна да одговори на наводите дека во анкетниот лист доставен до Антикорупциска комисија ја сокрил фирмата за недвижности од Бугарија, која ја пронајдоа истражувачките новинари. Одовде се одмотува клопче тешко милиони евра. Потенцираме дека Венко Филипче не сподели со јавноста дека по завршување на министерувањето одлучил да влезе во приватен бизнис со недвижности. А со таа намена, во ноември 2022 година ја регистрирал компанијата Power i8 во соседна Бугарија. Со адреса на улица Гоце Делчев број 12 во Петрич, на 18 ноември 2022 година ја формирал фирмата. А првата запишана дејност на фирмата, во која Филипче е единствен сопственик и управител, е купување, изградба и продажба на недвижнини. Но потоа се наведени уште неколку други дејности во кои може да работи компанијата. Според ВМРО-ДПМНЕ, врската на Заеви со Филипче е од следните причини. На истата адреса со фирмата на Филипче се водат повеќе компании во сопственост на братот и братучедите на поранешниот премиер, Вице, Трајче и Бобан Заеви. Поточно кажано, Филипче се вселил кај Заеви.